Велат дека младите се вистинската суштина на иновацијата. Добре дојдовте во овој посебен подкаст, ќе го наречеме, каде што токму со младите ќе имаме можност да разговараме за толку многу значајни теми, за кои што, верувајте ми, ќе сакате да останете во следните минути, да бидете со нас и да не проследите, бидејќи наградите за младинско учество се тие кои што ни се во фокусот на вниманието. Во индивидуалната категорија за млади, добитник на наградата е, ќе речем во овој случај, колегата Гоше Николов, младински активист и креатор за содржината на Инстаграм платформата Студентарија, кој по земањето на наградата истакнува дека ако со едно меме можеме да предизвикаме реакција, тогаш замислете што може да се случи со сите средства што стојат на располагање за младите. Гоше, честитам за наградата. Ти благодарам, Момјан. И ајде да замислиме и да поразговараме што може да се случи со сите средства што стојат на располагање за младите, ако со едно меме може да предизвикаме толкава реакција. Ако со едно меме се предизвикува реакција, тогаш со сите останати средства што ни стоат на располагање, ќе предизвикаме безброј други реакции, кои значително ќе го подобрат стандардот и животот не само на студентите, туку и на сите млади луѓе во државата. Што мислиш дека придонесе најмногу за да ја добиеш наградата? Па би рекол дека довербата помеѓу студентарија од една страна и студентите од друга страна беше она што беше веројатно пресудно за добивање на наградата, затоа што кога да имаше прво секоја иницијатива, сето она што го прави студентарија или сето она што го правев јас, не беше инициирано секогаш од моја страна, туку напротив беше инициирано од самите студенти кои што има доверба во студентарија како платформа која што во моментов постои само на Инстаграм, ја чувствуваат таа сигурност дека може да се доверат, да споделат одреден проблем, да споделат одредена идеја или некаков предлог, и потоа заедно да го работиме тој предлог или да го развиваме тој предлог. Сега независно дали стануваше збор за измени на критериумите за доделување на субвенциониран студентски оброк кој што доминираше во дискурсот кој што ги засегаше студентите изминатава година, или ќе стануваше збор за покачување на стипендиите за сите студенти подеднакво, или ќе стануваше збор за нешто друго, буквално секогаш имаше сплотеност и единство помеѓу студентите, дали требаше да се организира протест, дали требаше да се подпише онлайн петиција, буквално студентите секогаш се поддржува затоа што знаеа дека сите се засегнати од она што се случува и дека само доколку сработуваат и доколку се заедно, навистина ќе постигнат импакт во она што го прават. Што мислиш во однос на состојбите во образовниот процес, а врз основа и на твоето лично искуство и врз основа на искуството кое што го слушаш од тие со кои што разговараш? Неопходни се промени во образовните програми од аспект на тоа што, например, би споменал дека е неопходна медиумска писменост, неопходна е финансиска писменост, затоа што кога средношколците се соочуваат со следниот голем чекор во нивните животи, а тоа е избирање на патот по кој што ќе го продолжат своето образование, тогаш ти треба да бидат финансиски писмени, например, и треба да знаат. Имаше некој на времето финансиски да не описмени мене лично, да речеме. Така, по многу потежок пат го научив се до тоа. Сите го научивме и мојата генерација го научи тоа на многу потежок пат. Значи, младите мора да знаат како да буџетираат, например, а јас споменав тука и медиумската писменост, затоа што исто така е многу важна за младите, затоа што следува една генерација на млади луѓе кои што некогаш за некоја година ќе бидат креатори на политики и тие мора уште сега да станат отпорни на сите оние негативни и малициозни влијанија кои што ги демнат буквално од сите страни додека се онлайн, а нормално се поврзани со медиумите, дали социјалните мрежи, дали традиционалните. Што треба да направиме за високото образование да биде пристапно за сите млади? Кога се поставува ова прашање, веројатно најчест одговор ќе биде дека се потребни поголеми финанси, одвојување на поголеми финанси од државата и за високото образование и за високообразовните институции, за студентите. Ќе ви кажа дека се потребни, да речеме, повеќе и повисоки стипендии. Да, тоа е една од оние работи кои што се потребни, особено во оние струки оние професии кои што се дефицитарни, и морам да забележам дека тука
може би полека, но сепак се движиме во добра насока, затоа што еве државата во изминативе 2 години на пример ги зголеми стипендиите, речи си двојно. А државата исто така може би треба малку да вложи повеќе во партиципирањето на школарината на студентите, особено на оние студенти кои што доаѓаат од социјални категории или маргинализирани категории. Гоше, кажи ми, како да дојдеме до одреден степен каде што ќе имаме поголемо младинско информирање, ама и младинско учество на студентите? Потребно е медиумите да вклучуваат многу повеќе содржини кои што ќе бидат насочени, кои што како таргет ќе ги имаат младите и ќе вклучат содржини кои што ќе вклучат теми од интерес на младите и сето тоа нормално треба да го прават на младинско пријателски јазик, на јазик кој што им е близок на младите, односно доколку сметаат дека некоја тема треба да вниманието на младите треба да се сврти кон некоја тема, треба да знаат како да го направат тоа на вистинскиот начин, затоа што младите денеска, особено овие генерации на млади кои што сега се средношколци па и студенти, имаат многу малку посветуваат внимание, некако немаат време, цело време се во брзање, затоа и социјалните мрежи кои што сега се доминантни се такви, например TikTok, само ќе ги вртат видеата, на едно видео се задржуваат 10, 20, 30 секунди, така што медиумите и они кои што креираат содржини за млади треба да знаат како да допрат, односно како да предизвикаат интерес, да поттикнат интерес кај младите за оние општествени прашања кои што се важни за нив. Младинскиот активизам, мислам дека секој млад човек во себе има глас кој што треба да го слушне светот, и треба да се најде вистинскиот начин за да се охрабрат младите и да го пуштат својот глас. Например, студентарија го пронајде својот глас, а тоа е свртување на вниманието на младите, односно на студентите на важните прашања преку мемиња. Значи нашиот начин е тој, ние откривме дека тој начин е најдобриот, како што кажи и ти, со мемињата често предизвикуваме реакција од институциите, така што јас ќе им порачам на младите да не се плашат и да го најдат вистинскиот начин, дали тоа ќе биде преку мемиња, дали тоа ќе биде, не знам, преку организирање протести, онлайн кампањи, онлайн петиции и слично. Ако тие самите или ако ние самите не тргнеме по своето, тогаш никој нема да ни го даде. И бидејќи ја спомна студентарија, многу убаво ни го заокружуваш разговорот. Што се следните чекори што ги планираш за студентарија? Бидејќи тоа веројатно ќе има потреба да се развива сега веќе кога е наградено. Студентарија понатаму ќе продолжи да се развива, дали тоа ќе биде во форма на формален медиум, дали ќе продолжи да постои како организација, дали ќе продолжи да постои само на Инстаграм, вака како што постои сега, ги разгледуваме сите идеи и опции, меѓутоа во секој случај студентарија останува да биде присутна во младинскиот простор, во јавниот дискурс и останува секако да се бори понатаму за студентите и впрочем за сите млади во државата. Ти благодарам. Ти благодарам и тебе за поканата.